Олабавувањето на рестриктивните мерки и можноста за имунизација против ковид-19 ги опушти граѓаните и ги натера да размислуваат за подалечни патувања. Во период кога се појавуваат нови мутации на коронавирусот, Делта сојот се заканува со неговата брза трансмисија. Поради тоа, лекарите апелираат граѓаните внимателно да одберат во која земја ќе летуваат, со цел да се избегне потенцијална опасност од зараза со вирусот. Многу актуелно е сега периодот со короната, значи многу е важно да се информираат луѓето во кои земји ќе одат, во консултација со матичниот лекар, како да се припремат. Нели, сите се знае дека има секоја земја свои препораки, со какви тестови пушта. Доста од пациентите ни се вакцинирани и сега расте сѐ повеќе бројката, што е, се разбира, од голема корист, но сепак, поради сега новиот актуелен Делта сој на вирусот корона, треба често да се размислува во која земја одите. Така и да се заштитите. Значи, не сакам да ги повторувам. Ги знаете мерките, маска, дистанца. Добро, ако сте на дистанца некаде на одмор, сте вакцинирани, значи, си имате ваше катче, одвоени сте од голема толпа на луѓе, тогаш не ви требаат, значи, маски, освен ако одредената ситуација не го бара тоа, нели? Имате сега земји со посебни протоколи за движење во ресторани, значи, се разбира дека ќе ги почитуваат тие мерки. Покрај апелите на лекарите за побезбедно летување во време на пандемија, за да се спречи зараза со ковид-19, тие ги потенцираат и другите здравствени проблеми кои што може да се појават за време на патување и советуваат да се понесат соодветни медицински средства за прва помош.